може би предпоставувате дека и денеска оброкот на денот, нели соодветно на денешниот ден, кога зборуваме за љубовта и виното, вино немаме за сервирање, поточно имаме, ама не ни е сервирано, но ќе сервираме нешто друго, нешто што оди во комбинација со добар пијалок, но и што е добредојдено не само кога е денешниот ден или празникот на љубовта и виното, но и секојдневно. Кога зборуваме за благите и вкусни работи, секој сака нешто благо, но велиме, ајде нека биде помалку штетно, повеќе здраво и како и да е. Ќе зборуваме и за тоа што е и најдобар за сладувач или што треба да употребуваме во таа форма. Но еве денеска еден убав рецепт ни смисли Антонио Вилковски, кој што е заедно со нас во утринска на Тилма, во оброкот минат и во нашата кујна. Антонио, добро ни дојди денес. Добро ве најдов. Го прославуваш Свети Валентин или Свети Трифон? Јас сум пијан од љубов, така да, двата празника. Да, како видиме, најдобро е двата заради тоа што кои да го прославуваме нема да сгрешиме, така а и едниот и другиот може би меѓусебно се поврзани, добро рече, опиен од љубов. Сигурно. Да. Ке направим еден интересен рецепт, барем мене ми се види интересот од тоа кое што ми го прати како информација, а насловот е брауни со црвен граф. И кога е црвениот граф во прашање, тогаш може би имаме и повеќе дилеми, некој црвениот граф го потребува само во варијанта или на солена варијанта или за ручек, да. Но ете, може да се практикува и да се користи во вака благ рецепт. Кремаста му е структурата на црвениот граф, дури да не речам, нели, и може би некоја сладка нијанса има, костенеста, па затоа може да се искористи и во десерти, тоа многу често и црвениот и црниот граф најчесто се користат во такви варијанти, за разлика од белиот што не оди во да, таква некоја варијанта, нели. Плус тоа црвениот граф има и доста и протеини, има доста минерали, на пример има железо, бакар и фолна киселина кои што се битни за апсорбција на железото, така што може да се користи во разни варијанти од нутритивен аспект. Содржи скроп кој што е од два типа на глукоза, од амилоза и амилопектин, амилозата побавно се дигестира, а таа е доминантна кај гравот, така што нели полого време се чувствуваме сити, што е добро за, на пример, за контролирање на тежината. Така што црвениот граф, јас обично не сакам да го користам тој термин супер храна, меѓутоа е баш таква супер храна, може да се каже. Супер храна што е по голема примена, што да, значи во повеќе рецепти. Јас сега додека го имаме она кое што ни го подготвува, тоа се вкусни срциња, ќе го кажам рецептот кој што го имаме во однос на грамажа за оние кои што може би ќе сака да си го подготват, да си го знаат или да си го запишат рецептот. И тука станува збор, ќе ја преземам твојата улога, Антонио, ако да, ме дозволиш. Да, јас ќе го објаснам после, да. Важи, ти објасниш процесот на правање. Инаку станува збор за 100 грама увесни снегулки, 500 грама црвен граф, пола чаша путерот кикирики, пола чаша растително млеко, 250 грама урми и шистени од семките, од 20 до 25 грама какао, две лажички прашок за печиво, ванила екстракт и чоколадни капки или скршено чоколадовете. Ова е, се разбира, напишано од Антонио, но бидејќи го имаме тука на лице место да го презентираме како такво и сега да видиме како ќе оди на сите овие состојки комбинацијата. Вака е доследно? Значи, прво увесните снегулки, па... Баш така, значи, увесните снегулки прво се мелат како брашно и потоа гравот заедно со путерот од кикирики и растителното млеко ќе се ги мелеме, значи, одделно. И потоа ги спојуваме заедно овесните снегулки и гравот, додаваме нели што треба друго, пециво, ванила екстракт и урмите. Ми беше муабетот за урмите и да, и какаото го додаваме овде. Урмите ако се доволно меки, нели се продаваат сега убави меки урми, нема потреба да се потопуваат во вода, може одма да се изблендираат во процесор, во мултипрактик и да се додадат како засладувач во целата оваа смеса. Ако се нешто посуви, прво да се откиснат во топла вода, или не премногу да не станат кашави, и после се додаваат во целиот рецепт. Рецептот се, односно сите состојки се мешаат, се остава да се пече на 200 степени, на 180 степени, некои 20-25 минути, и тоа е тоа. Да. Само мора, откако ќе се испече ова брауни, значи да се остави малку да се излади, нели за да ја добие подобро својата структура и после се оформува, најчесто се сече во квадратчиња. Јас го исеков со калапчиња во срце, нели поради денешниот ден и
се конзумира толку едноставно, нема повеќе филозофија. Да, навистина делува едноставно, но овие делови вкусно, не ги пробав, ќе ги пробам подоцна, но не се сумнувам со оглед на тоа што се работи за добра комбинација од состојки, а и како велиме нешто што е здраво, а сепак вкусно. И сега тука имаме и за гранирање џем од вишни. Комбинацијата може да биде џем од вишни, џем од јагоди или од малини, кој како сака по свој да, за да не ја дадете албова црвена боја или да дојде контрастно, еве како би изгледало се до тоа. Јас овде имам од вишни со чија семе, значи вишни малку подсварени, чија семе додадено и малку течен засладувач. Еве ќе ставам премногу за да не дојдат на ова. И ова би било убаво вака да се да, може десерт. Ми од страната да убав десерт. Може да направиме уште неколку за да ќе ми ги подадеш ти, јас ќе ти помогнам, за додека го зборуваме она кое што ни е предвидено, а се работи на тема за сладувачи, нешто за кое што можеби многу мината прашуваат, а постојат повеќе дилеми, тоа е дека нели се прашуваме постои разлика во оние за сладувачи кои што се користат, што е најдобро да се користи за сладување, па ако зборуваме за она поздрава варијанта, тогаш дали ќе ја даде таа блажина која што ја посакувам и така натака. Не, тоа најчестите прашања. Ќе ни ги одговориш сега тука. Вака, значи, да, од засладувачите горе долу дали е шекер, дали е мед, што и да е, организмот исто реагира, значи ги процесира како истите да. Шекери. Нели, секогаш е подобро да одиме кон понепреработена варијанта, тогаш би дошол медот. Меѓутоа и медот и јаворов сируп и другите такви засладувачи има некои антиоксиданти, меѓутоа колку ги користиме ние, не користиме нели како оброк мед, туку го користиме во некоја мала количина. Така што можеби не треба толку многу да се создаваме стрес околу тоа кои засладувачи, колку количината. Значи, да не се презаблажува храната, да не се оди на презасладени оброци, да речеме, еве, во овесна каша, знам, луѓе ставаат по цели лажици мед или често не можат да ја конзумираат ако не е заблажена. Според мене, во рецепти каде што може да се замени, например, со урми, блендирани, и тоа мислам дека соодносот може да биде, еве кога се прават сладки, соодносот може да биде шекер и урми, еден спрем еден, например, ако треба една чаша шекер, една чаша изблендирани урми со малку вода, на овој начин, како што ги кажа предходно. Зашто ги нагласувам урмите? Затоа што урмите имаат и диететски влакна, а покрај тоа имаат и некои минерали во себе, значи добиваме и нешто корисно за разлика од чистиот шекер што би го користеле да. во сладките. Е сега тука се и вештачките за сладувачи. Тие не можат секој да ги толерира, тие се нели шекерни алкохоли и најчесто може во поголема количина да создадат проблеми со дигестија, посебно кај луѓе што не можат да ги толерираат добро. Генерално луѓе што не можат да толерираат фруктоза и лактоза, најчесто и шекерни алкохоли не можат да толерираат добро, така што кај нив дури мала количина може да предизвика дигестивни проблеми, така што со вештачките за сладувачи малку повнимателно. Да. И за тоа ќе го земеме како совет за денеска, колку и да сакаме и да подготвуваме благи рецепти, треба да внимаваме на засладувачите и какви засладувачи се користат. А ако некој конкретно кога сака да се заблажи го користи, односно го јаде и сака да го јаде чоколадото, тогаш што е подобра варијанта и дали чоколадото е здраво, тоа е секогаш. Да, има толку многу дилеми, значи од една страна здраво е, после па не е здраво, главно на какаото се припишуваат нели корисните квалитети на чоколадото, затоа што се смета дека има антиоксиданти какаото, меѓутоа дискутабилно е малку повеќе, затоа што мине низ доста преработки какаото додека дојде во форма на чоколадо и колку тие антиоксиданти при преработката останува на крај. Или да не излезе како чоколадото од какао, какаото е растение, значи јадам салата. Да, значи така. Не можеме да очекуваме какаото да ни, односно чоколадото да ни снабди антиоксиданти во храната. Го јадеме повеќе од задоволство, а веќе ако одиме или на тоа да бараме некоја поздрава варијанта, веројатно е тоа што има помалку шекер, некаде повеќе какао, да гледаме да е какаото што е можно по-квалитетно чоколадо, меѓу има некои убави белгиски чоколада, сега гледам се продаваат. Така што сепак треба да се конзумира во умерена форма и да не очекуваме нели чоколадото да ни даде нешто, кој знае што, какви придобивки, го јадеме од задоволство, меѓутоа не премногу.
Да, ете, неколку совети и еден вкусен рецепт како подарок од Антонио денеска за Свети Валентин и Свети Трифон. Ти благодарам и за ова кое што денеска го подготви за нас, а кое што ќе го вкусиме и се гледаме во следна прилика со исто нека нова идеја да не изненадиш како секогаш. Сигурно. Ти посакам мор ден. Се гледам. Продолжуваме уште една тема, Нинат е подготвен и повторно ќе славиме љубовта во следните минути.